Почитувани, денес го одбележуваме Меѓународниот ден на семејството, 15 мај, со голема забава, со многу детски работилници, занимливости, не само за децата, туку и за возрасните, бидејќи семејството е темел на секое општество и место каде што се создаваат сите врски, основни вредности и основното воспитување на секој еден човек. Сите тие врски всушност потоа продолжуваат да не следат во животот и затоа мислам дека треба да имаме поголем фокус на семејството во општеството, бидејќи водиме сите прединамичен живот со многу обврски и најчесто жртва за отсуство ни е токму семејството. ВМРО-ДПМНЕ како партија и Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ останува посветена на семејните вредности, на традиционалните вредности и нека ни се множат повеќе вакви настани. Нека биде убав денот, исполнет со многу забава и можам слободно да кажам дека и да изразам едно огромно задоволство, бидејќи како Унија на жени учествувавме и во изборната програма на претходните избори, покрај мерките што ги превзема владата во однос на исплата на сите додатоци и олеснувања кон семејствата, вклучително изголемувањето на пензиите, буквално даде огромна поддршка и фокус на семејствата со тоа што се зголемија обидите за инвитро бесплатни оплодувања од три на шест. Така да продолжуваме во таа насока да ги бодриме, градиме и да ги правиме стабилни семејствата. Ви благодарам.